Bundesliga. Och det som lägger sig på något sida. Och champion. Hej, vad gör du? Och lera strana tu kan vi se. Genite, vi ska faktiskt kitta nu. Vem är det? Angela tu kan jag negde. Och nekva druga strana od Stojano. Prijeveš, evo. Objasnu, da vidite kako Angela rao. Lelija, Angela? Pa znaš kako viš, nešto ubo baramo tre dana da snimame, razvireš, ako će mi tešnje na nešto ubo, moram Angela da najavim, razvireš. I... Нормално фенси сета пивавме како што најавивме во претходните видеа че снимаме се поиче поиче видеа, зошто да не снимаме така веќе кој имаме сета по камерчето ни е тука. И како што знаеме, нашата теретана едно од најстарите во градов, ако не е и најстара од 2008, ја основа Димитар Баше, дам дај го поздравје на човекот што ми ја продаде. Голем поздрав до него. А најмногу, најголем поздрав до човекот најмногу што го сакам на светот. Поздрав до брат ми во Америка што ми овозможи сето ова да е мое, знаеш? Поздрав пате до тебе. Најмногу си го сакам на светот нормално, фамилијата пред се. Во некој наредно видео ќе се објаснам најш како малце биографија да се запозна гледачиве со мене. Главно, како што знаеме, доста големи вежбачи излегле од нашава теретана и имаме најевтини фитнес инструктори и се надеваме дека тоа ќе продолжи. Ова гордо го кажувам и мора да се кажи дека кај нас иди нашата фитнес инструкторка Ангела Тодорова, која е главен женски фитнес инструктор кај нас во Теретанчево, и можеме да се пофалиме дека во Шампион поради незе идат едни од најубавите девојки во градот и излегуваат уште поубави пратајќи ги незините инструкции. Тоа може да се провери на незинот Инстаграм, овде ги десно, тоа е лево во чошо, може да се провери тоа нормално. И исто така во нашата теретана излегле, мислам од основањето незино, излегле доста хардкорни вежбачи. Како што се Дејан Руското, Дичо, Васко, Гаро, Саше беше фитнес инструктор овде ги беше второ место на атлета на Македонија, така мислам дека. Сакам да кажам, Авата Нивна е уште во Шампион. Ви предлагам, наместо да гледате Сител и да ги гледате на Сабајле, на Сабајле има едно Сакам Македонија, гледам Македонија, не знам. И се на него, например, гледа како да се направи манджа, како да се направи... Не знам, се и се што са те здебели, наместо тие глупости да се гледа и да гледа таму некој дебел полн човек да му кажува вака така, нека не гледа нас и да, не знам, да науча нешто за здрав живот и сето тоа, така. Македонска храна тие такви работи, не е битно, не сакам да навредам, него сакам да се посмееме, значи тоа е тоа. Денеска е, ова ќе биде едно хардкор, мали фака, мада факинема санамаган видео, ќе го снимиме со гостио и... Тој гостин, мислам дека те најави што во понеделник е Кристијан The Big Muscle Павловски, еден од најголемите момци. И мислам дека и Кристијан беше така дебеличок, така? И благодарение. Така. И благодарение на теретаната си направи една форма, многу добра форма. И сега Кристијан, ќе го видите, нормално ќе пуштаме на слика да те видиш сега да запозна кој си, што си, како си. Во кратко кажано, значи видеото го најавивме. И пијаме сега еден нов преворкаут, што е исто така хардкор, мадафакин, ама са намаган. Има едно свойство во него. Ова со преворкаутот ќе го објасниме, ќе го кажеме, значи не е баш над 18 години, ако си можеш да речеме да пиеш преворкаут, али сепак младинава се и се што зема, внос, пика, лапа, голта, значи се и се што ова е ништо, дупло кафе. Нула. Да, нула, така би рекол, дупло кафе, да. И Кристијан, The Big Muscle Павловски, можеш да му кажеш. Значи, накратко да се представиш, колку време вежбаш, знаеш, и ќе си влеземе в теретана, ќе си го направим тренинџе. Здраво, јас сум Кристијан Павлески. Вежбам 4 години, па може и фазла 4 години. Така. И... Во нашето теретан ќе си вежбаш така? Да, да, да. И кажи му... 4 години, ово, само во оваа теретана. Така, видиш. И Авата од Дичо Гаро, знаеш, од овие париве, мислам... Правиме муавет од стариве хардкорни вежбачи, веќе ја сеќаваш, ти не живеш осетено, така? И продолжуваш во такво темпо, така? Нема застој. Да. Денеска ќе вежбаме рамо, мислам дека и тебе ти еден од најомилените мускули. И нормално, вежбајќи рамо, знаеш, мора да се напијаме преоркалче за да пампо да осетиме кој што треба, така? Зарам зубо. Значи, накратко го најавивме видеото. Нема да објаснуваме многу за суплементиот и видеото ќе биде подолго в теретана, знаеш, и в теретана ќе си правиме муавет ние горе-долу. Е, се време ово е 4.5 отприлика ближи.
че не сгази гушвата, али ние не се плашиме и не се страниме, така? Така. Значи, ай зарно зуба протинчето, ова прибркалчето. Ве поздравуваме. Че се видиме долу в Теретана. Права веш подиме, значи по терти под под Кико. Кико вишба како што рековме. Така, како стари векарторни вежбачи и нормално за маса, трени за маса, мора да се оптеретиш. Кај може да се оптеретиш? На нека си справа. Ние ќе користиме Смит машинава, пошто пресата се не спрема. И сега ќе користиме... Значи сега прва вежба ние со Смит машината. Overhead press се вика на англиски. Значи сад нас да помири шипката. Јас знаете ова вежба, многу пати имаме во креснато. Значи таа ти е од средина до назад. Значи таа не е прва вежба. Прва серија, колку серија ќе правиме одеги? Четири серија ќе правиме. Прва серија не мора да ја покажиме, значи ќе покажиме таму кај што ќе се исилиме на игру. Еве го тумболци да ги одлазеш на смевка. Слушай, се малце сум здравен, значи на почеток. Кога да видиш како денес копичка, али секој ќе трени, значи телово, стол, Сто од куца и нагоре да ни одма друг филинг. Значи, ќе се јавиме од четвртата серија. Значи, четири серија да ги ќе правиме со Кикале. Првата си е загревање. Значи, квалитетни три сета ќе направиме. Здраво, живо на сите. Се мешам и осмат цел видео. Вот и знаете како е, кога ќе ме видите, вака најше одма позитивна енергија. И нахратко ќе кажам, сад е нашниот тренинг од Бобил. Гледам и тие почнува рамо да вежба со Кико Павлевски, The Big Man. Еве го и тој е тука. Е, Бобил, можете да видите. Шо вежба? Значи, почнуваш да вежбаш, така? И сега, првата вежба, нормално. Правиш некоја основна вежба, основно движење за рамо, да речеме предно рамо го загреваш. Со лесна тежина го загреваш и средното рамо. Е, сега. Првата ударна вежба, имаш најмногу сила, така? Имаш најмногу сила. Сега, таа најмногу сила можеш да ја вметнеш во првата вежба и во првата вежба се клива најмногу тежина, се прави голема контракција. После сето остаток од тие врат, како ти кажам, може да направиш повеќе репетиции, да изолација, после направиш што и да правиш, со полесна првата вежба мораш на максимум ударно да ја направиш. Е сега, Кико и Боби овде крева, 30. Страна и 30, тоа се 60 кила вкупно. Кико е 1,98 и 130 кила е тежок. И нормално че му страми се една вежбава, така? Да. Јас трета серија од 26 пати ја кренам. Толку стари кружи, да, поште. Добро, Кико, значи че оди над 10, јас мислам, Кико, че оди. И ту без проблем, да. Значи, права вежба ја правиме под 10 репа, значи, на маса, значи. Да. Од 8 до 12 би рекол. За почетници е, брат, значи, за почетници е. Никако да не се осудува ова тежина да е клава. Значи, почетник си и си клаваш 10 ќе од страна, не имаш и вака 30. Значи, максимум 10 ќе. Нормално, зависи ги лажата. Да, зависи ги лажата, точно така. Важна е многу телесната маса. Сега кој што напомена, Боби е 80 кила, Кико е 100 и колку си, брат? 130. Значи, Кико треба да крени многу фазла од Бобио, така? Зошто? Ти види ја разликата сега, види ја разлика. Може да видиш разлика? Не ја разлика. Кристијан, да биг масло по прески. Биги мен. Да, еден од, би рекол, најјаките вежбачи, обшто во било си, но сите теретани правимо е, од најјаките, Да, избацивач. Да, избацивач. Кико ќе видам на избацивач, па ме подсеќа. Еми му овет, Кико беше дебел. И оставаме се теретана, че крајме сликол во везно. Ај како да наслави, море бе, како да наслави. И храната е под среди, така? Да. Еј, па. И храната му е средена, али не 100%, али тренингу му е 200%. 200%, да. И храната мора да, знаеш, друга. Да. Ајде, јас ќе се одијам, ќе ме поздравам сите, навива си поминувати со дверчината, со да се гледаме со мен наредно видео. Фала ти му срце моје, ти си. Значи, кој што кажа, четврта серија, и Кико оди 80 кило, тоа е 40 кило страна, така? И ќе прави дропсет овдеки. Јас ќе правам дропсет на средно рамо. Ајде, Кико, лепо кажи што днес. Ајде, опа. Ајде. Налак, налак. Оп. Оп. Шест. Ај. Ше две мој. Оп. Ајде дроп ќе правиме сега. 20 од страна си турка. 50 си вади. Вади ги 50. Кристијан да биг масен.
Ајде ги гале, сега до откас одиме сега. Може го. Оп. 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 Ајде ги. Ајде ги ги, браво. Кратки ми па оде ги до откас оди. Последен степен беше овој, така? Завршуваме овде. Продолжуваме. Да. Продолжуваме на средно рамо. Да. Латерално одиме. Да. Значи оваа вежба можеш например да почнеш и со изолација, тоест со изолација со едноначни. Правиме гувавет латерално да ја почнеш сега оваа втора што ќе правиме, али пошолно е за маса пошто најмногу сила имаш овдеки. Овдеки си почнуваш прв сет овдеки, значи и одиме сега со едноначни средно рамо да го допукаме. Втора вежба, латерално со едно рачело, не можеш да ја скипниш ако вежбаш рамо, така нема шанси, да си нема. Значи средно до рамо ти е, како да речам, тродимензионално рамо да имаш, ти е средно до рамо да се види малце по-големо. И ова вежба ние, овде ги ќе направиме 4 сета ќе направиме. 4 сета, јас ова вежба најмногу ми кажа, четвртата дроп сет ќе си направам. Секој шо ова дроп сет ја правам, секој шо. Да. Можеш вака да ја бреш? Вака? Можеш. Надо се наведа.
Оп! Фиксно најважно од се шо? Лакто до трага. Лакто до трага. Така. Значи зема кај сака да ги биде ова е реп. Лакто до трага. Така. Просто така. Фиксно неизбежна вежба за средно рамо. Наредна вежба. Трета. Исто средно рамо ќе доработиме, значи ќе го доработиме средно, ќе го избудалиме средното рамо со кикале. И сега имам објаснато на вежба на Сајла на Мегајџа. Ама сега Кико ја прави на овој начин и се со едно раче ќе ја правиме. Значи слично на сега што ја правиме, само со една рака, знаеш. И ќе ја правиме лево-десно, лево-десно. И уште еднаш лево-десно, лево-десно. Значи без престан правиме овој да го доизбудалиме рамото. Значи средно рамо кој ќе вежбаш нормално. Жежи брат, боли не му има мајга. Така, за да не те боли, да го опустиш мускулу, че се обестиш трок. Слиши веш, ба да би била вака. Кубо е вака се, да се намениш, знаеш? Да го изолираш само средното рамо. И оди. Иде. Иде. Тоби не ли е дека че за парти не? Моја, не паса. Мислите ми е така. Значи последните репови борете да се манкаш. Не можеш пичко матери. Не овој машината. И нормално во секој тренинг пепел се правиме, така? Шо веш баш ти ако не се направиш пепел? Кад си мора ни е тешко, така да бе? Дракче. Че, шо напреме три пати напреме го е стоја? Ай, друга романда му е, ай. Co stojí? Já mi skýdu. Bravo, Gigi, bravo. I živá voda. Peplista, peplista. Nesete mi s tím vratit, da? Nesete mi s tím vratit. Vasilíka mluvím. Се страми со женски... Се загрева, море, кажи има нека се загрева. А, да, се загрева со женска килажа.
Ще и да видя дали правилно от други ветеризани знаеш да не шуш буш. Види дали е правилно, види. Нека проверя, нека кажа. Правилно. Да не се не веш с тебе. Но се не веш ме, Боби. Не мам да обясним. Наредна вежба, предно рамо. Сега значи средно да помирате с това. Що знам? Пред вежби, дупли, били регол. Сега да ми е предно рамо. А по моите тренинг имам вече обяснено добре. Само да не се покажа бе дай. Така вече ги имам кажа. Моите почерпнички на адвансен тренинг на маса би го регол, знаеш? Аестетик. Аестетик, значи, знаеш. Много битна е положбата, седенје. Треба да ти помириш шилката, нови хит, да ти биде малът е пона при лактите, знаеш? Може да правиш вершбата, ова, ти би било. Вершбата ми по неки носа да помират и други уста. Пет бързи репа, пет бавни, така. Значи мал мускул му правиш памп на рамото, мал мускул не мора. Значи концентрация барем на 5-6 репа бавни да ти биде. Да. И овде одиме 4 сери? 4, да. Да, бе. И после ще напредно ще направим рамо, така? Да. Последна серия ни ова, така? Да. Айде. Мой дропсе. Сите во шампион мирак мој дропсе. Може. Може. Се што треба. Ајде. Трета ни е ова. Трета ни е ова. Чува тренирам. Баја. Во приврокарто забравяме да кажеме дека има една компонента. Йохим Байн се вика. Е, тоа е тоа шо пуца и шо плоца. Не може очкапа. Ей. И како силен тренинг друго со тебе денеска. Баја. Да, бе, да. И? И ово е многу битно да се знае дека во шампион. Че сите се некако дома? Да. Значи еден вид кујчата, втор дом. Втор дом ни ова и нормално, да дојш во шампион, може да си пуштиш културна музика, нормално за тренинг, значи музика што треба. Значи за вежбање музика може да дојш сам да си пуштиш, никој не те вика. И нормално респект имаш за човек кој ја пушта му... Така, да, веднеш, да. Значи сите да си имаме... Да не ме прекидуваш на пол на песна. Да, бе, да. Битно, исто како во Дубај. Исто како на филм. Едно веждава, седам. Значи, после смито напред го направевме и после не зе нормално, пошто таа е за од средина на напред и уште напредно ќе направиме да изгориме и шо ќе ни остане. Задно, да, веќе ја се концентрираме со трапс и тренинго, не знам, брзо го направим. Абе, рамо брзо се правим, аре, најна се прави рамо. Ефикасен тренинг, например, рамо ти е 45 до 100. Ама и секој тренинг не треба многу време. Па да, абе, да. Се прави, да абе, рамо, рамо, брат, на брзина се прави, рамо да имам много отмори, зашто да одмораш на рамо. Да жеш и треба цело време рамо. Еве, Кике, да ја објасни вежбата. Вежба предно рамо, море, шо, класично. Што те кажа, стоп, не мора ова, може и например на сайлана. Али таа е вежбата, така? 3-4 серии, а? Зависи како ќе немам. Да, бе, да, 3-4 серии овде одиме. Значи го гориме рамото, тоа е целта, мал мускул, го гориш мускулу. Памп страшен му правиш. Се изсилуваш на смито. Е... Оп.
кое бе? Шувежбата е проста како граф. Право лактото да те биди и да сечеваш точно предно рамо да работи. Еве Кристијан да ви објасни. Кадрово не го збира дро. Море стварно дро не да се обира во кадрово, живи не имени. Кристијан да биди масал Павлески. Чеко си почетник, че си земиш петчина, тројки, не е срамота бе, знаеш. Ова вежба не ти бара многу тежна. Значи ова ти изолација вежба, треба поголиш точно рамото. Значи предно до рамо треба поголиш. Море, другар си бе преоркал тоа, еј. Мов. Ја после не преоркал, во живот не направа. Страшно. Ова е најдобрите. Одум изгледе, одум. И ствар. И ова справа, кога виш како најбо кога те мава задно рамо, не може да ја скипниш, разбираш? Значи ова, ќе ја направиме една задно рамо. Пицери овде правиме, така, пошто една задно печија ќе ја направиме, да. И посадиме трапс и тој е тренинг. Ај, кога ли демонстрација, помаше ја. Имате во сите теретани и што знам за задно рамо најубо мава и неизбежно е да ја направиш. Така? Да. Значи задно рамо, опу, да, бе. Не мора многу стиме на вас права и немам што, така? Да, бе. Заврши го видео. Ова е најава за некои наредни видеа. Легендарниот Филип Илиовски кој троши по 4500 калории дневно и јади благо се. Благо. Значи диетата му е... Како се вели она? Ананас диета? Се освен ананас јавиш, така? Од секој многу. Да, од секој многу. На коса, братчето, 90 кила. Ајде да видиме перформанс. Сега пушти го пред камерчета. Ти правилен реп. Оп. Филип е преку 10 години вежба човек. Што стави да ме има? Браво. Браво, браво, браво. Амава таква, реков му, така? Ангел! От прилика, само овие, знаеш, на Смитло ги направиме под 10 репа. Седно го направиме, шо знам, под 18 репа. Исто како на филм. Како во Дубај? Како во Дубај? Како во Дубај со Лери Вилц. Во кадрово не те со филм. Ало! Во тренинг на днес не га си. Последна вежба, живи мајка! Пепел! Пепел, Ива, пепел! И... Нека просто гледачеве, драги, фиран ни беше објективо. Само момент, уно момент. Јас, Шен, јас, ако не ме познавте, на крајот тренинг му се, секогаш, после завршетоку на тренингот, треба да има стречинг, односно, истегнување.
тој стречинг, направи превенција, заштита од секако вид на повреди. Стречингот нормално, односно истегнувањето, заедно оди во склоп со истегнувањето, односно истегнувањето прави пред тренингот, а стречингот пост тренингот. Ти ода едно с друго, ако не се загреш, фиксно се повредиш. Ако не си стигнеш на крајот тренингот, згрчени се мускулите, одма, нема да јави исто истиот ден, ама ќе јави по другиот ден, третиот, ќе вежбаш нешто друго и ќе си мислиш дека тој ден си се повредил, не му се повредил предходно оте, зошто, не си се истегнал. Иначе, накратко, кажи ми, да заврши, свежба е рама, јас си свежба рама, мал се чеп на фенозе, ограничен сум јас со тренинци, вежам 4-3 до 4 пати неделно, и вежам по 2 мускулни групи, мала и голема, пример, да речи ме грцо. Трицепс, гради бицепс, рамо, нозе и некоја ще пукна во недела само раце, и нормално, преку еден ден тренинки, прам, стомачни грди. Е сега, овде сум легнат спротива, во шампион. Од лева страна тука ми се жените, веќе пачки тоа не ми бива. Ангела тука е негде, а некоја друга страна од тој агол. Приеш, еве, објаснува, да видите како Ангела работи. Лелеја, Ангела? Па знаеш како виш, нешто убо барам од телетана да снимаме, разбираш, и кога ќе ми текне нешто убо, морам Ангела да ја најдам, разбираш? Да, дали ги поздравуваш сите? Да. Дали сите ги сакаш? Да. Да, да. Хвала многу, Ангела, вашата соработка. Ја најавивме Ангела? Да. И сега да се знае Ангела? Мислам, Ангела. И на кратко кажам за истегнувањето, ќе видиш, ќе слушниш и многу добро кажа тоа. Поздрав до сите, се гледаме во наредно видео и нормално за повеќе вакво видео, лайк ми, субскрајб ми и сето тоа. Ај, чао на сите, сите ве сакам.